Предизборно ветија намалување за 20% на јавната администрација, откако седна во министерските фотели почнаа да течат огласи за нови вработувања. Дел од министрите го формуваат советничкиот тим, што законски им е дозволено. Други пак привремено вработуваат поради зголемен обем на работа. Рекордере министерот за финансии Фатмир Бесими. Ресорот бара да вработи 36 лица на определено време до крајот на годинава. Платите се движат од 15.600 за виш референт во управата за имотноправни работи до речиси 30.000 денари за раководител на одделение во управата. Образложението е дека до крајот на годината ќе имаат зголемен обем на работа. Од ресорот велат, имале потреба за овие вработувања, но биле спречени поради изборите. Се работи за редовна административна процедура за регулирање на работните места, од кои Министерството има потреба, а не за зголемување на бројот на вработени. За оваа намена се обезбедени средства во буџетот за 2020-та. Огласи течат и за посебните советници во министерските кабинети. Министерката за образование Мила Царовска бара тројца посебни советници за образовни политики, буџетска координација и за односи со јавност. Договорите ќе бидат максимум до завршување на незиниот мандат, а основната плата ќе биде од 50 до 60 илјади денари месечно. И староновата министерка за одбрана Радмила Шекеринска го оформува тимот со тројца посебни советници за политички прашања и надворешна политика за плати од 35 до 50 илјади денари. Од институциите велат тоа е законско право на новите министри да се го изберат тимот околу себе. За експертите пак е добро тоа што на почеток на мандат има политичка волја за кратење на јавната администрација. Велат секој министер има право да се го избере кабинетот и тие вработувања се во ред. Во класичната државна администрација недостасуваат луѓе, но мора да се крати од јавната администрација и јавните предпријатија каде има превработеност. Она 20% скратување е токму тоа во јавна администрација во поширока смисла треба тамо да се интервенира. Не може, ако носител на денос во образование од 40.000, 20.000 да се административци, ако во областа на здравство од 22.000 пола да се били мантели што се носители на денос, а пола административци, тука треба да се крати. Али кај државната класична администрација треба малце да се пополни. Премиерот заево кампањата најави кратење на јавната администрација за 20%. Пребројувањето пак покажа дека до крајот на минатата година во јавниот сектор работеле 139.000 лица.